На последниот ИПАРД повик за кофинансирање на инвестиции за преработка и маркетинг на земјоделски производи на стопанствата им се на располагање нови 13 милиони евра. Средствата ќе се користат за изградба на нови или реконструкција на постоечки преработувачки капацитети, а последниот рок за аплицирање е до 11 февруари. Ново јавен повик на земјоделските стопанства им се на располагање вкупно 13,3 милиони евра од ИПАРД 2 програмата. Може да се јават сите земјоделци и агробизнисмени што сакаат да конкурираат за инвестиции за преработка и производство на млеко, месо и нивни производи, вклучувајќи јајца и живина, потоа овошје, зеленчук, житарици и вино. Заинтересираните ќе можат да набават машини, опрема за преработка на земјоделски производи од растително и животинско потекло, како и да градат нови или реконструираат постоечки објекти и производствени капацитети. Барателите ќе можат да аплицираат за поврат на 50% од прифатливите трошоци за реализација и инвестиција, а последниот рок за поднесување на барањата е до 11 февруари. Досега, преку ИПАРД 2, се подпишани 1480 договори во висина од 32,8 милиони евра, се исплатени вкупно 12,5 милиони евра финансиска подршка за 824 реализирани инвестиции во земјава.